Нови лаптоп компјутери ќе добие информатичкиот центар во ученичкиот дом Лазар Лазаревски. Директорката на домот информира дека постапката за набавката е пред самиот крај. На овој начин ќе им се излезе во пресрет на учениците за да можат да си го олеснат учењето и совладувањето на наставните програми. Во тек ни е и тендерска постапка за набавка на лаптоп компјутери, за која што тендерска постапка претходеше, мислам, добивме согласност од Советот за јавни набавки, по која што согласност, односно позитивно решение, распишавме тендер на електронскиот систем за јавни набавки. Имавме повеќе понудувачи, прифатливите понуди беа поканети да учествуваат на електронска аукција и аукцијата е веќе завршена, се чека да се потпише договорот, така да ќе може да се докомплетира таа информатичка просторија која што ја имаме и учениците да можат да си ги работат своите задачи кои што се во склоп на воспитно-образовната работа од училиштата во кои што учат. Во ученичкиот дом во изминатиот период се работеше и на опремување на простории каде учениците ќе го користат своето слободно време. Домот доби пинг-понг сала, а директорката Ѓурчиновски се надева дека наскоро ќе биде реализирана идејата за изградба на игралиште каде учениците ќе ги усовршуваат спортските вештини. Целиот персонал се тука заради учениците кои што престојуваат во домот, а воспитувачите континуирано се во разговор со учениците за потребите кои што ги имаат, така да гледаме сите потреби кои што ги имаат учениците, за кои што чии потреби се разговара и на домската заедница и на советот на воспитувачи, да бидат задоволени, значи колку сме во можност да ги задоволиме. Јас се надевам дека се што е во наша можност ќе направиме, само да им бидат подобрени условите на учениците. Деновиве во домот заврши и промената на старите врати и прозори со нови ПВЦ во сите соби и санитарните јазли.